Твинови жртви на патот Пинтија-Драчево, синоќе околу 22 часот во тешка сообраќајна несреќа, загинаа двајца мажи на возраст на 21 и 48 години. Според неофицијални информации, 21 годишниот возач возел со брзина со 160 км на час. Сакајќи да претекне автомобил, директно се судрил со автомобилот од другата лента. По ударот загинале на самото место и двајцата. Телата на починатите се предадени на обдукција. Првиот човек на МВР најави дека ќе бараат измени во законот за воведување на електронски безбедносни камери. На булеварот Борис Трајковски, од јануари месец до крајот на мај, имаме 369 казни токму само за брзо возење или пречекорување на брзината на сообраќајот. Еден од учесниците во оваа сообраќајна незгода која што заврши за жал со последици смрт, има изречено 16 казни од јануари месец до сега. По тешката ноќ на истиот пат денеска расфрлените делови од автомобилите и тешкиот мирис на истеченото гориво говореа за загубата. За неполни два месеца овде загинаа 8 луѓе. Овде ка станува црна точка во сообраќајот. Возачите велат дека се вози со неприлагодена брзина. Спаси решение гледаат во редовна полиција. Точно пред еден месец, пет луѓе загинаа на овој пат, кога автомобил Рено се удри во камион за транспорт за отпад. Минатата година во 3622 сообраќајни несреки, животот го загубиле 133 луѓе, а 5860 биле повредени.